video, ja sam Nikiks, dobro je dovte, vo novo video, prvo pozdrav do ovoj čovjek ako saš i ti ja si pozdravljen samo da ko me interesuje, hashtag Nikiksam, najaka familija, vo Ohrid, aj po široko. Pred se, bukvalno pred da započne to ovo video, sakam, site ja se subscribnite na ovaj kanal, zari to što otprilike uše 15 dena stigame do 10.000 suboj, a za tije 15 dena bukvalno i da tretata godina na ovaj kanal i sakam da zakucame treta godina so 1.200.000 pregledi na cel kanal, so 10.000 suboj i full, bukvalno sve da ni se vklopit, sve to kako što trebi, normalno kako podmačkano što bi se reklo, i konečno me pratit nešto sreća vo životu. Pred se, лайкнете ovo video за на повеќе луѓе да му излегнеме, буквално вие шернете ovo каналов, споделете ovo со ваши другари, и тада, да не ви дроба многу. Јас денеска ќе правиме, денеска буквално ќе гледаме на јутубери први и последни слики, буквално као први слики пред 2015 онаму, и денеска, например, 2020, која слика им е објавена. Така да јас ќе прокоментирам малце какви се тие како бебина, например, ако има некоја слика како бебина, појма неам, како што кажа, вие сабскрајбнете се на каналов, значи туше отприлика 15 дена ни останвит до... Мора немати 15 дена, мислам, еј. Мислам дека немати 15 дена, сеќе проверам. Мислам дека немати 15 дена, јас си се зезам. Уште 17 дена, иде третата година! Аплауз, сите, ама сите да се сабскрајбните, значи брзо. Ок, да не зборувам едно те из прв. Денеска на листата ни е Ставрез, значи Ставрез мојот бивши другар. Значи, готово, ме онакви. Мимат убиено, не знам јас кој овој што снимат. Буквално, сликава му е објавено јануари 31.2019, значи, отприлика година и неколку месеци. Ставра е изглед буквално исто, само моментално што нема толкава коса, мада, јас мислам искрено дека пократка коса поуба му стојне, о баш долга коса са, нормално, мислам, не мислам на нуларица и свето, него мислам на класична, речам, отприлика, значи, тоа беше првата слика, ајве, например, овде. Например, овде е бомба, искрено, да не се лажним, овде е бомба, на кој? Добро, тоа е с братот мој, секаде е бомба. Крос кул, буквално на интересно му стои, и јас буквално појќе би сакал вака да носит, например, коса, малце, само малце појќе подпорасна тоа, нега да му биде вака, например. Така, значи, све, добро, сепак се е до вкусот, мене посекако, ми е убав, вооо, неки ги звате нешто се дешавало овде, магија се дешавало. Следен јутубер за денеска ни е Марко Марковиќ, очигледно, значи, Джипи буквално, искрено, не е сменат. Джипи искрено, не е многу сменат, има нешто различно, ебе, например, он ма овде слика. Значи, не е нешто као фул сменат. Се искрено, сладок бил, буквално не е да речеш као фул сменат. Косичено, нормално, сега пошмекерски едно друго, мислам моментално еко карпуз, равцепен. Значи, хей, джипи не ми прави дистрек, брато. Немат разлика, брат, нема толку разлика. Ајте, гледате овде, значи, овде си ја кратит батево, а овде веќе... Ама и тоаш, гледате овде црта како имал. Значи, и овде имал црта, буквално, и ден денеска тука има црта, она, као, натака мојот коса. И затоа му е лесно и да направи негова коса, за не то што така е шишан. 69-ка, не една од најаките фризури на јутубери би имал. Сам можда не личи нешто од вама, ама видите од вама како личи. Бомба. Браво, Никик, збатуле, ти си педер, го онакви. Следен на листата ни е Марио Рангеловски. Уху! Значи, со овие сите јутубери, што ги оценвам овде, сум скоро добар. Мислам, добро, со Джипи не си имам пишано, со Марио си имам пишано, Ставре ми како брат, тада. Да, Ставре како брата ме упра. Значи, гледаме Марио Рангеловски во 2017, ама дова вервам дека е отприлика, па можам да речам едно 2015. Ова е 90% 2015, само тој имат објавено слика во 2017. Нафат се исти, само косава му е скроз различна. Значи, тоаш бил ко Джастин Бибер од Алибаба, а сега е као Джастин Бибер од Македонија. Ова кој ќе споредиш, као, ама сепак, она, и тоаш не бил као толку лош, мислам бил... Добар бил, и све тоа мислам на окей изгледал, само косава малце му е, као да речам. Малце по-друга. Баш косава му е по-различна. Да си имат сменато, не се имат толку сменато, искрено. А види, шо му имат коментирано Ива Орландо. А ова другарка и шо и она другарка и е Марија. Та Марија е бомба. И, ја знам јас ова. Марио е скоро па исто. Скоро исто, искрено, а не се лажиме.
Идентичен е многу, многу, она не е баш сменот. Следен, Андреј прави влогови. Андреј прави влогови, ова му е баш скоро, што би се рекло, 2018-та. 2018-та, и кога ќе увидиш две години подоцна, изглед како малце по-скромен, искрено. Значи, ништо друго. Малце што изглед, малце по-скромен, као не флексер, разбира чој е живот моментално, така да, она, исти е буквално. Буквално нема ишто овде да најш некоја разлика кај него. А со брат му ше на кој чи наличето. Со брат му немет врска со врски не. Сори ако мислите да ги личи. Следен на листата ни е Никикс Вапер. Никикс Вапер ко бебе. Значи Ваперот баше бебе. Значи тоа е 9 февруари, ама сликава е можит постара и од вас, да знаете. Значи тоа што се родени 2005, замислите сликава е постара од вас. Значи сликава е направена 2004, после 2 години, а може и 3 сум имало ове години. Само знам овде ко ме слика, ме боцкаја во газов буквално и пискав тоа и не можев да седам на газов. Так... да сум сменат сум. Значи јас сум може од овие сите најмногу сменат, искрено. На фаца, сега гледаме на фаца буквално. На фаца и косава посебно ми е смената 300 на сат. Косава ми е баш смената. А фацава не ми е нешто смената, на исти сум. Сега правиме споредба од овде, буквално... Ете, нека биди овде. Нека биди овде. Значи, фацава баш по-озбилна, искрено. Ама ова беше баш случајно. Косава ми е 100 пати по-добра. Значи, косава вака. Со косава вака, не можеш ти да споредиш, буквално. И косава вака, со вака не можеш да споредиш. Пубо би се шишал нуларица, него вака да е носа. Значи, она... Таква коса имам да нема да се наместит буквално. Она е ти ја местиш вака, ти се 2 секунди бам паѓат се спружвит ко не знам што. Ама стварно, она катастрофа коса имав. И затоа после ја свртив на другава страна, заради тоа што на другава страна нонстоп ми се јаше така. Е вака кој што ми беше овде нонстоп, е така нонстоп ми се јаше. Така. Нонстоп така ми се јаше. И то некако ми падна баш кејф. Уше еден јутубер имаме Ивана Инштајн. Ивана Инштајн сликава е 2015, значи сликава немој да биде фейк. Сликава е 2015 и искрено мора да кажеме дека не е ни 5% сменат. Не е 5% сменат, буквално. Чајков е само 1% сменат и ту не гледам никаде разлика. Никаде не гледам разлика, ама ете по-онај, да речам, малце по-возрастен, да јаде ко по-старен. Исти останат. И сега ќе споредиме од оваа слика, сега ќе споредиме со искрено само коса. Така да луѓе, тоа е тоа за ово видео. Лайкнете, шендашка, сабскрајбте, застанете Никсвем. Најако фамилија во Охрид, ај пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Ра па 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 и ра.